Храна, вода, облека и парични средства активно собираат оризарчани во акцијата за помош на поплавените во Србија и Босна. Во организација на иницијативниот одбор за обнова на храмот Свети Атанасий, секој ден од 10 до 13 и од 17 до 22 часот, жителите на Оризари ке можат да донираат своји средства и да ја покажат својата хуманост за време на елементарната непогода која го опустоши регионот. Сметавме дека треба да покажеме хуманоста, значи овој пат сакавме да организираме една акција со која ќе дадеме свој допринос во помош на настраданите, значи во Република Србија и во Босна. Во нашата Оризари, значи веќе имаме остварено контакти со основното училиште во кое директорката веќе организира акција преку нашите соученици, потоа значи со фудбалската екипа, со фолклорниот ансамбл, значи тоа секој што може, колку може, значи без разлика, претежно се работи за облека, значи може постелнина која е уредно чиста спакувана да се достави. Пунктот ни е тука во црквата, во просториите каде се продавниците. Исто така ќе оствариме контакт со Прибачево, значи таму ќе организираме исто еден пункт со цел кој што може, колку дали тоа ќе биде вода, дали ќе бидат средства за лична хигиена, да и помогнеме да дадеме допринос на настраданите жители на овие две соседни држави. Во акцијата се помасовно се вклучуваат и компаниите. Денеска компанијата Деликатес од Кочан испрати шлепер со 30.000 литри минерална вода од Центро Фрута Виница, која веќе е пристигната до главниот пункт во Скопје, а оттаму ќе се дистрибуира до најкритично поплавените места.